Имам искуство со раководење на општината и целосно ги разбирам очекувањата на граѓаните. Неопходно е драматично подобрување на комуналната инфраструктура, замена на штетните азбест-цементни водоводни линии, замена на штетните азбест-цементни кровови на јавните објекти, обезбедување чиста и здрава вода за пиење и здрава животна средина, но и отворена општина што ќе обезбеди брзи, квалитетни и евтини услуги за сите. Тоа што итно му треба на Велес се помалку празни ветувања и што повеќе конкретни проекти. Велес мора да стане убава, посакувана општина за живеење, економски развиена, со здрава животна средина, развиена инфраструктура и добро регулиран сообраќај. Да го продолжиме тоа што го почнавме пред многу години. Со мојот тим испланиравме многу проекти кои ќе ги почнеме веднаш. Градскиот пазар во моментов е во многу лоша состојба. Урбано да го решиме со објект според највисоки стандарди, заедно со паркинг простор. Да ставиме крај на сообраќајниот хаос со подобро регулирање на сообраќајот, многу повеќе паркинг места, гасификацијата ќе ја почнеме веднаш за сите компании и за јавните објекти, а набргу и за домаќинствата, со што ќе овозможиме поконкурентно стопанство, пониски трошоци за граѓаните и драстично намалување на загадувањето. Ќе изградиме колектор и повеќе пречистителни станици за фекални води, со што ќе го спречиме загадувањето на реката Вардар. Ќе обезбедиме современ третман на цврстиот комунален отпад со изградба на регионална фабрика за негова преработка. Предвидуваме и изградба на повеќе содржини на крајбрежниот појас на реката Вардар, угостителски објекти, објекти за забава и занаетчиски работилници. Јас сум Аце Коцевски, кандидат за градоначалник на општина Велес и стојам зад секој проект во мојата програма. Велес ќе биде општина пример за живот во Македонија. Заокружи 19. Живот во Велес за сите. Социјалдемократски сојуз на Македонија.